Во последните два дена од законскиот рок до кога специјалното јавно обвинителство може да поднесува обвинителни акти, ова обвинителство поднесува 17 нови обвиненија за 18 предмети, против 94 физички и седум правни лица. Јавното обвинителство за гонење на кривични дела поврзани и кои произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите денеска одржа пресконференција на која обвинителката Катица Јанева информираше за досегашното работење на ова обвинителство. Ние сепак до денес успеавме да ги поднесеме сите обвиненија за кои сметавме дека се обезбедени цврсти докази, што во бројка претставува 17 обвиненија за 18 предмети против вкупно 94 физички и седум правни лица. Со претходно подигнатите три обвиненија, СЈО поднесе вкупно 20, но не поднесе ниту едно обвинение против функционери на коалицискиот партнер на СДСМ ДУИ, иако неодамна новинарот Цветин Чилиманов на социјалните мрежи објави документи на кои се гледа дека СЈО отворило истражна постапка за неколку високи функционери на ДУИ. Сепак, ниедно од вкупно 20 обвиненија на ова обвинителство не се однесува на функционери од ДУИ. Во јавноста продолжува да се шпекулира дека на овој начин со уцена на функционерите на ДУИ е всушност и формирана коалицијата помеѓу СДСМ и ДУИ.